Добар ден на сите. Благодарам за вашето присуство и во поголем број реално од очекувањето беше замислено кога една помала средба со граѓани на нашиот денесен гост, па ве замолувам да поздравиме се на Ополус, нашиот посетител во исто на поздравиме тука и нашите кандидати за пратеници од Куманово, председател на Демократската партија на Србите во Македонија Иван Стојковиќ, Кети Димбовска, нашата кандидатка за пратеничка, да го поздравиме Тихо Алексовски и нормално да ме поздравите мене како председател на Куманово. Луѓе, ќе имаме интересна кампања, би рекол, можеби досега не сте учествувале во една ваква кампања, па ете и тоа ќе го запишеме во нашите CV-а дека за време на пандемија функционираме, работиме, почитуваме протоколи, тоа е за поздрав. Драго ми е што мотивацијата во ВМРО-ДПМН е на високо ниво, драго ми е што граѓаните ја препознаваат ова енергија која што ја нудиме, ова нова сила на ВМРО-ДПМН, овој нов исчек кој што го правиме. Се надевам дека тој мотив, таа енергија, тој набој што го има кај нас ќе го пренесеме кај сите граѓани. И за да не должам многу, ветувам пред сите вас макротрпна кампања, полно работа, ќе допрема до секој граѓанин на нормално прописен и согласно протоколи начин и да направиме во Куманово не победа, туку да направиме една огромна победа во Куманово и буквално да не го слушнеме више зборот бастион поврзан со зборот Куманово од аспект на СДСМ, туку напротив Куманово да се перципира како демократски град. Да покажеме дека знаеме дека може. Ви благодарам многу, носителот да се обрати. Не, јас би дал предност на дава да ќе ми повели да слагаш нешто да се обратиш по потреба. Почитувани сограѓани, почитувани кумановчани, сакам да ви се обратам и од овде, иако се обраќам нели од повеќе места низ Куманово и околината. Најпрвин да посакам голема победа на Куманово на овие парламентарни избори, кои што ќе бидат вовед во победата на локалните избори во 2021 година. Како што каже председателот на Општинскиот комитет Бране Петрушевски, ние сме многу мотивирани, останува уште да ги мотивираме и немотивираните гласачи да излезат, да гласаат и да ги победиме со голема победа нашите противници СДСМ. Редно е веќе, 3 години чекаме да дојде и тој ден да почнеме со обновата. Иван Појлев, и ти слободно. И сте екипа са. Иван Појлев, слободно. Не знам што. Генерално. Оно што мислам дека сите знаете од Куманово, ја не сакам нити да звучиме многу тоа слабодобитно, ниту да звучиме некако отиштено. Генерално станува збор за тешка битка, поготово у Куманово. Меѓутоа, битката се одвила во време кога се направени безброј глупости во целата република, посебно во Куманово. И дека тоа отвора една сосема нова приказна кога станува збор за можниот изборен резултат во Куманово. Вие знаете дека со години се мачиме овде да направиме сериозен изборен резултат и знаете дека со години бележиме понекогаш и послаби резултати од тоа што реално очекуваме. Мислам дека е дојдено времето да се затвори таа приказна едно за секогаш и мислам дека треба да ги искористиме сите потенцијали за да можеме да дојдеме до една состојба која ќе ни гарантира на 15 јули Кумановци да го дадемо невесто. Тоа значи да победимо Куманово со сериозна бројка на гласови, со оглед на тоа дека од оваа страна, од страна на коалицијата, постои сериозно единство кога станува збор за изборна кампања и генерално за се она што се случуваше во изминатиот период и за договорите што треба да се случува во наредниот период. А кај другата страна гледаме на пукнатини во целокупниот систем на функционирање. Знаеме дека се овие мощни сериозни, меѓутоа и кај нив полека на сигурно почнува да попушта браната.
ние треба само во наредниот период да помогнеме таа брана да се разруши, за да можеме на 15 да победиме како што треба. Благодарам. Добро, здраво, живо од мене, македонци, добре дојдовте, фала ви што одвоивте време. Ја би сакал да ги поздравам овие луѓе тука, тимот што ќе победи во изборна единица 2, Бране на трето место, Иван тука е со нас одамна, ке ти сите вие што тихо се разбира, сите вие што помагате. Јас знам дека треба да изработиме за да победиме, инаку може да се надеваме на победа, но ако не разговараме со граѓаните, ако не ги убедиме, тоа ќе биде подалеку од нас. Затоа ајде да победиме. Знам дека е тешко во Куманово, знам. Но секоја победа се победува ако сакате во срцето да победите. Јас сакам да победиме во Куманово, зашто навистина треба еднашка да се смени ова тука што се случува. Као што каже Иван, 3 години, не се 3 години, овде многу повеќе години вие го чувствувате. Ето така, убаво кажавте. Што се чувствува во Куманово, јас се сеќавам пред некоја година бев тука, ново игралиште кога се отвараше. Се сеќавам на добри проекти кога се отвара во Куманово владата на ВМРО ДПМН. Но ајде да направиме сите заедно повторно да се врати ВМРО ДПМН за да има проекти, за да има подобар живот и кумановци да не си заминат од Куманово да идат да живеат во други градови, во други земји и држави. Бидејќи натако и работат. Секој граѓанин е се повеќе разочаран, бидејќи оваа држава цвета криминал и корупција, цветаат рекети, цветаат торби Луи Витон и слично. Доста е, луѓе, доста е. Дај да го пренесеме ова на сите граѓани, да им кажеме да ни помогнат во ова ние што го работиме и утре да одговара секој еден што прави криминал. И внимателно слушајте, да одговари оној од ВМРО и од СДСМ и од ДУИ. Сите дојден да одговарат. Имаме убава програма, над 1000 проекти. Јас сакам да ги поминеме сите населени места, сакам да се запознам и со сите проблеми што ги има Куманово, за утре ние заеднички ги браниме и во собрание, но и во новата влада. Да направиме навистина едно модерно Куманово, бидејќи Куманово е запоставено иако го има со децении под нивна контрола. Куманово заслужува многу повеќе, еден од најголемите градови, јас би кажал и втор најголем град во Македонија. Заслужува многу повеќе. Заслужува капитални проекти, заслужува поголема плата, заслужуваат овие граѓани да останат тука и да си го сакаат Куманово. Ние тоа го можеме, ние тоа го ветуваме и ќе го направиме. Тешко ќе биде, знам дека ќе биде тешко. Ја вчера на една дебата ги прашував што направиле СДСМ. Не знаат да ми одговорат. Едноставно не лажат сите вака во лице дека нешто е направено. Ги прашав кај се тие 230 км, бе едно време 500 па 600, сега станаа 230 изградени. Не знаат да ми одговорат. Зашто не постојат луѓе. Еве следниот пат од старт им кажувам нека ми го гледат ова излагање, ќе ги прашам до кај е клиничкиот центар. И тоа нека ми одговорат. Бидејќи за тоа вела дека готово, во припреми е слично. Да ги набројувам другите проекти. Велат дека 95% од програмот им е завршен. Вака си поигруваат со нашата интелигенција. И не треба за никој не смее тоа да го одобри воеќе. Затоа ви благодарам на сите што дојдете во време на пандемија, благодарам што држите растојание. Јас знам дека е тешко, треба овие средби ги правиме со што помалку луѓе, но јас кажувам и на телевизија не можам на никого да забранам да дојде да го слуша ВМРО ДПМН и да си ја сака Македонија. Затоа луѓе, ова што го правите, што одвојувате барем една минута од вашето време да дојдете тука, од срце ви благодарам, да сте ми живи и здрави и да победиме. Прашања, забелешки, коментари, ви стоиме на располагање. Уведете сите. Прво прашање за господин Стојковиќ. ВМРО секогаш е коректно со српску партија. Ја како знам задни избори, катастрофи у српски села што се. Увек СДСМ победуе. Никад Срби не ни дадеа на нас подршка. А највише ВМРО е искочило, највише запослило од српску партија. А никад не ни искочива у сусред на нас. Друго прашање до вас. Искачат, фали се договор оној. А никад не го спомнате химну. Они се срами од химну нашо македонство. У Хрватску Јосип Алисац лошо го споја химну, ќе го стрелја. Каде нас ништо. Хочете да кажете и како ќе го води они државу каде е само своју химну? Па тоа е величанствено у цел свет. Може ли јас пред да одговорам? Чекај еше едно. Ни најголем проекат е ограда на Владу, друго ништо не извршив. Кажете и таму, ако не знаев да прави, да не руши тој. Па да не беше Груевски, тој они немаше зашто да се сликаве.
Ви се срамите да кажете Груевски, па Груевски ако не беше он, немаше зашто да се Јас ви сликам. кажав дека бев тука. А? Јас први кажав дека бев тука, ја не се срамам од проектите. Како ви е името? Борче. Борче, вие си ја сакате Сакам, Македонија сакам. и затоа ве боли химната, ве Химна, боли ике не- името, ве боли не се. смее. Нив не ги боли. Ама вие ќе ги Тоа е кажете, разликата. господине, вие ќе ги кажете. Не ние, сите. Сите, ви не Сите заедно. И така ќе достигнеме. Ви у дуел ќе му кажете. Какъв договор ќе направи дека се срамите од химно? Не смее да каже Гоце Делчев Пито Гуль. То ли е решение? Не е решението. Тоа е срам. Ја у живот 60 години никаде сам бие понижен него сега каде скочи. Тамара не смее да каже Гоце Делчев. Искочете, кажете му, рекли, Гоце Делчев не смее да каже. Овој Јосип Полица ќе го стреля во Хрватско, што лошо го стојал, наши пола делови ги крати, ништо ќутите. Како ќутиме? Никога не Не, ќутиме. ќе кажете Нама да никад, работа. химно никад не го спомнате. Еве јас денеска ќе бидам на гостување во една емисија и ќе кажам дека сум зборел со Чико Борче и сум ќе Јас цитирам сам понижен, никад у Може- живот не сам бие попонижен. Цитувам ја. Јас Историк нека појде по негови села, нека види свугде утепавани Сега Срби ќе кои ви се. одговори ја. А? Сега ќе ви Што ќе одговори? Нема речи, што тачно е. Сигурен ли си? 100%. Ева, по испитување јавно мислење, подршка на српско население у Македонија во однос на коалиција за обнова на Македонија и супротно таборе 60-40 на наша страна. Кај што Студентки слабо се разбирам у село, ја кад гледам толку Не. Што повеќе сега што од ова сакаш да кажеш? Тоа е број 1, број 2. Досегашната коалиција и соработка со ВМРО, ДПМН и Демократска партија на Србија во Македонија, само јас останав верен и само јас не ви издадов. Така да мислам дека треба малку да се замислите кога било што. Не, иди по селото, иди сега. Чекај, ја да заврши прво. Значи, пред да кажеш било што, треба да знаеш с кога на кого му поставаш прашање и зошто му го поставаш тоа прашање. Ја да бев тоа што вие зборувате, немаше да стоим тука. И тоа што вие што го зборувате да беше точно, спак нема да стоев тука. Така да мислам дека треба малку и вие да помагате повеќе отколку што одмагате. Тоа е мојата порака кон вас. Инаку вие најдобро си знаете што сакате да си правите и што се кои резултати сакате да постигнете. Јас многу добро знам што работам и кои резултати Добро, сакам може да постигнете. работите у српски села, у Куманово, на сви избори смо изгубили. Уминдол, Ново село, Добро, сега Речица имаме ви. подршка и од Ново други село партии, не, и други во Ново партии. село не, во Ново село победуваме, у Гојно кој не победуваме. Речица, вие, Тромеѓа. У Речица кој во стандард, што да Тромеѓа. У Тромеѓу не реше. Добро, сега имаме поголема подршка и од други партии, така да се надевам. Кои се политички села се што е. Дали некој друг ако сака победете слово? Може ли ја да кажам? Да, слободно. Господин Михайловски, у Куманово е најтешко да бидеш ВМРО-вац. Исто како за време на рат, като ги прогонувале евреи, исто тако е овдека се врши. Како е? И ако имаш нешто да работиш приватно, ќе те сатрев. Еве ја лично мој пример ќе го кажу, Бране го знае, кажи го Игор го знае. Државно федерално комитет. Они ни направива договор на 10 години плюс 10. И тоа прави општина правеше договор, а беше под Република комитет. Значи не бесправно направен договор. Како да зему ја твој куќу да го издавам на некоја под крив. И сега еднаш кажи го под Република беше па општина го дојде по. А општина го издела сега да стопанисува со мислам да работи тука за нивни потреби. А она цел комитет го дава под крив. И партија учествува тука у пари взимање, синдикат и општина. Ние, јас лично за мој пример ќе кажам, дома сме 6 души. Од таа периодна живееме, сега останаме од октомври инспекција, друга инспекција, 10.000 евра казна. Од кај да ги дадемо, истераване, не истерава, ми искочиме од овие, кажи ги, инспекција. Со 11.000 моја пензија, 6 души живееме. И не те сматра за човека, за животно не те сматра. Срамотно. И да дај Боже да дојдемо на власт, прв ќе дојдам кај вас за овој мој проблем. Да дојде. Затоа ви го кажувам да го знаете. Овие го знаат наши Знам, фала ви на ова што го И што кажете. пројде, господин, уште на ред. Чекај сега да докажам па ти. Ти влезе у форма, чекај. Значи, прво и основно, благодарам што го кажавте ова. Знам дека е тешко да се биде ВМРО-вец во Куманово, знам. Долго време сте под опсада, но затоа мора да работиме за победите. Но верувајте, не е лесно да се биде ВМРО-вец на други места. Барем јас знам, лично, што мене ми се случува. Така да,
секој еден од нас е таргет за нив, зашто се сака Македонија и зашто е различен од нив. Заради тоа, јас сакам да ве охрабрам. Вие сте издржале многу и повеќе од тоа, и ги издржите. Така да. И се видиме на 16. Дојдете да се видиме, ќе ги победиме, па ќе го решиме проблемот. Еве сега лично овој нивниот градоначелник посети по негова кожа што какви луѓе имал работа. Па гледаме сите. Го деградира до нула. И кривични, и миривични, и све. Сега неќе да ги види ни он, ни тие него. Па тоа е СДС. Ете тоа е. Фала ви многу. Фала и на вас. Ајде, Борче, повеќе. Сакаше еше едно. Ја мислам ќе победиме на овие избори. Ама штом пројде, па во кој да се соберем. А ви политичари, штом пројде избори, нема ве нигде. Правите штом го пројдеш реку да ти ебомо, свише не ми треба. И ваша работа иста така. Не ме знаеш ти мене. Барем јас доаѓам на И терен. друго, СДС ме искача, вика минималаc качиле овој. Што се качиле бе? На 9000 беше за един 45 дена да сак 65. Што се качиле, мајко моја? Мене не ми е јасно. Разбирам. Стварно и други работи, они ништо не се качиле, тие они не гледат дека цене има. Само што качиле бе 30? Ја качија ли пензија? Качиле не сам још за тоа, далеко сам од тоа. Баш затоа да го пренесеш ова на сите луѓе што ги знаат. Уверен кога може да доел. И ветувам дека ќе дојам после избори да се видиме пак. Да, после избори. Не можеш штом го предеш рекол да ти ебомо си ваш работа, штом пред избори нема. Нигде не можеме да ве видиме. Јас ќе дојдам. Јас и Веруј ве. и со задоволство ќе дојдам зашто сум и заедно со Бране одговорен за овој дел. Со кеф ќе дојдам без гајде. Рачунам на вас. Кот, дали има некој друг? Ако нема Коце, јас го повикав Коце да биде дел од мојот. Ајде градоначелник. Да ве поздрави, имаше кефи од Куманово да дојде да ве поздрави Коце, иако Ајде Коце. Зет од Куманово, така да фамилијата пола фамилија ми е Куманово. Да, второ од Скопска Црна Гора, па јазикот ми е малку сличен, може малку приближи Кумановски, ама не би можел баш доволно. Значи, јас би сакал да ве поздравам, да ви се заблагодарам што дојдовте на ова наша средба за носителот на изборна единица 2, Владо Михајловски, и за останатите кандидати. Мислам дека нови избори имаме на вистина добра шанса да победиме со многу добар резултат. Вие ќе имате добар кандидат, кој што беше министер за транспорт и врски, кој што нема дамка, кој што покажа како се работи. Овие патишта што сега тие не можат да ги реализираат што тој ги почне. А има и документации за други кои што не можат да ги почнат, а тие не можат да ги завршат, тој што ги почне. Покрај тука се останатите кандидати, кои што сметам дека можеме со чист образ да се побара довербата меѓу граѓаните. Второ, ова влада која што сега за 3 години ја задолжи Македонија со 10 милиарди евра. ВМРО ДПМН за 10 години, за 11 години 3 милиарди евра. И се гледа нашето задолжување, се гледаат проектите. Тие 10 милиарди евра немате никаде проект да покажат да видат кај се употребени тие пари. Како што веднаш Владо Михајловски рече, покажете еден проект. Па да кажеме дека од тие 10 милиарди евра ова го направи. Трето што сакам да кажам за Куманово. Интересно е што Куманово тие секогаш идат на југо носталгијата и на тоа, значи на просторско ориентирани луѓе дека ние сме ВМРО ДПМН бугараши сме биле. Не сме македонци, туку бугараши сме. Меѓутоа, со последните нивни случувања, а и наназад, и со договорот со Бугарија, и се тоа што го прават, видовме дека тие практично не ги интересира ни Србија, ни Бугарија, ги интересираат само парите. И она што го кажате вие во српското население, таму најчесто се луѓе кои што се полициски службеници, привилегирани луѓе многу, обични од Срби. Веќе одамна, многу одамна свати дека ВМРО ДПМН не е партија која што е против србите и останатите националности. Не е бугарска партија. Тука е македонска партија за сите кои живеат тука. Затоа допрете до обичниот Срби, до обичниот Ром. И значи тие луѓе кои што не биле привилегирани, кои што не биле во удба, немале таму удбашки полициски фамилии кои што биле во српското население, ти не можеш што сакаш прави, не можеш да направи. Они повеќе нивните постапки покажа колку е цената и Србија и останатите. Затоа велам дека имаме многу голема можност да на сите со многу чист образ, со многу аргументи, да побараме од нив да
значи да побараме да ја дадат довербата за ВМРО ДПМН. Заради тоа што ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија покажа во минатиот период како се гради и како се создава држава, како се надминува економска криза. Значи имаме ние две кризи во минатиот период. И светска економска криза, и европска економска криза, ама ги пребродивме скоро да не ги почувствувавме. Сега, ние сме на најдолната листа. Со пандемијата, да не зборуваме, најголем срам рече, ние успешно се справиме со пандемијата. Па сите овие луѓе се паметни, сите луѓе се умни. Нема да мисли дека некој кој живее у некој село дека не е умен. Некој, секој си чита, си отвора, си гледа. На топ листа сме од неуспешно за справување со пандемија. Огромен број на жртви, благодарение од наводници на нивната грижа за здравјето на народот. Не може вака. Луѓето економски Македонија е клекната на нозе. Не можеме после парите да ги враќаме кои што не задолжија. Не задолжија со поколенија наназад. А парите си ги ставија и нивните членови се незадоволни. Они се само една група на луѓе с која се привилегира себе си. И шарените ги напушти, и нивните ги напушти. И сега гледаат со личниот интерес го гледаат да го задоволат на луѓето. Идат со 9.000 денари, 6.000 денари, со картичка платежа. Тоа е еднократна помош. Тоа е како лижавче да ви дадат. Кој знае колку да ви дадат, ќе го издиже тоа лижавче. Готово е. Тоа нема, не е стабилност тоа. И затоа не треба да им кажеме на луѓето дека не треба да наседнат на овие предизборни, еднократни помоши и еднократно подкупување на народот. Ќе се потроши тоа, многу брзо ќе се потроши. Меѓутоа, после понатака нема спас. После тие 4 години ако дојдат на власт, разнебитувањето на Македонија ќе продолжи. А ВМРО ДПМН ќе победи на 15 јули и ќе стопре разнебитувањето на Македонија. Ќе живи здрави и јас верувам во Куманово дека ова, значи за овие избори ќе направи пресуд. Благодарам. Коце како тргне и кандидат за Куманово ќе го правим за градоначелник. Па да го направите по Скопје, ние да видиме тоа нешто. Што моја жена туја да го гласа? Аз се шалев, се разбира, мене ми е Коце пријател и кеф ми е да со нас. Фала на сите, јас мора да се заблагодарам на одлично соработку с коалицију, с Демократско партија на Србија и Куманово, с Социјалистичко партија, с ГРОМ и со сите партии, фала и на нима за прекрасно соработку. Убеден сам дека заедно здружени ќе згазиме Куманово. Живи здрави, фала на сите.